Локум, тулумба и алва, специјалитети направени од двајца турски волонтери кои веќе две недели се во Битола. Денеска имаат можност да ги пробаат сите посетители во старата битолска чаршија. Оваа активност, наречена Турски ден, ја организира Здружението на граѓани Сфера Македонија и ќе трае до вечерните часови. Денот, значи, е отворен за сите посетители. Во вечерните часови ќе имаме други специјалитети, тоест мезиња кои што можат да ги пробаат со алкохолни пијалоци, а на сабајле нормално локумот и кафето како традиционално, како во Турција, така и во Македонија. Двајцата волонтери од Турција во текот на нивниот престој во Македонија ќе вршат истражување за сличностите и различностите на македонската и турската култура, за која велат дека има многу голема сличност. We will here for 2 months until the September. Тука ќе биде два месеци, веќе 15 дена во градот. Веќе ги гледа некои сличности, да не речи повеќе има сличности отколку разлики меѓу нашата култура и традиција. Особено истите јадења, како сарма, како некои други, кои се повторуваат или имаат сличен вкус како во Турција, така и во Македонија, а особено благите работи како тулумба. Нема пробано баклава сѐ уште во Битола, за да направи некоја споредба, да кажи дали е подобра тука или не. Сепак тој доаѓа од Газиантеп, град каде што е најпознат во Турција за баклавата. И тој самиот има работено во работилница за баклава кај што се прави. Престојот на турските волонтери во Македонија е дел од проект поддржан од програмата Еразмус Плюс, која нуди волонтирање во различни држави.